Обштинската каса е стабилна. Приливите на средства се добри, а исплатите на побарувањата ги извршуваме навреме и во законските рокови, така објаснува градоначалникот Славчо Чадиев. Тоа е многу важен сегмент за работењето на локалната самоуправа, посебно што наскоро треба да започне да се применува законот за фискална дисциплина, според кој фирмите, но и државните и општинските институции треба да ги исплатат побарувањата за 60 дена или најмногу 120, ако претходно направиле договор со компанијата изведувач. Според градоначалникот, општината нема да го има тој проблем, затоа што тие веќе работат по таков терк. Исплатите ги вршат навреме. Градот на никого не му е должник. Сметката на Обштина Велес е позитива. Обштина Велес не доволчува моментов никому ништо, согласно нели до сегашните исплати. Сите оние постојани позиции што се сработени, што се доспеани за платење, што имаат рок за платење, се платиат континуирано во рокот. Така во моментов не можеме да кажеме дека некој има посериозни побарувања од Обштина Велес. Едноставно касата е стабилна, континуирано се држи нивото на стабилност, ќе биде така и во наредниот период. Од локалната самоуправа вела дека во првите 5 месеци од годинава реализирале вкупно 54 проекти. Најмногу се во градежната дејност, ги издвојуваат високите градски зони, каде се поставени 1 километар и 800 метри ракохвати. Затоа ќе се прават измени во програмата за уредување на градежно земиште, која ќе се зголеми за 23 милиони денари поради изголемениот обем на активности. Со тоа и буџетот на Обштина Велес ќе се зголеми, но градоначалникот уверува дека градската каса ќе биде во позитива. Значи не сме ние богата општина со големи приливи, меѓутоа сме општина која редовно си ги извршува своите обврски према доверителите и која континуирано ја зачува стабилноста на општинската каса. Инаку градоначалникот најави дека во моментов општината реализира проекти на повеќе локации во градот и околината. Тој посочи дека ќе искористи и оваа сезона за да се направат поголем дел од работите кои што биле ветени пред граѓаните. Старите улични светилки од Велес во иднина ќе ги користи Обштина Градско. 50 светлечки тела ќе додели Обштина Велес на соседната Градско. Ќе се користат за проширување на уличната мрежа за осветлување. Одлуката за доделување треба да ја одобри Обштинскиот совет. Идејата за давање на трајно користење на старите светилки за улично осветлување се реализира по барање на Обштина Градско. Од страна на Обштина Градско до Советот на Обштина Велес доставено е барање за доделување на 50 арматури светилки за улично осветлување. Обштина Велес, откако ја изврши замената на постоечките светилки во градот, арматурите, односно светилките, остануваат неупотребливи и истите се зачувани во магазинскиот простор на Обштината. Од причина што бројот на овие светилки е голем, се предлага оваа одлука со која без надоместок ќе се дадат на барателот кој има потреба од нивно користење. Скоро 3000 светлечки тела се складирани во магазинот на локалната самоуправа. Овде завршија откако Обштината пред околу половина година почна да ги менува старите живини со нови натриумови светилки. Според техничките карактеристики, овие имаат три пати подолг работен век. Ако досегашните живини имаат 4000 работни часови, новите штедливи имаат трајност до 12000. Вакви светлечки тела се монтирани на вкупно 2915 сијалични места. Инаку целиот проект за обнова на уличната мрежа за осветлување се реализира со кредит на Светската банка. Обштината се задолжи со 300.000 евра. Од локалната самоуправа велат дека парите ќе се вратат од заштедата на електричната енергија. Освен што ќе се врати кредитот, во иднина ќе се прошири и мрежата за улично осветлување, сметаат во Обштината. Опасно место за ширење заразни болести е некогашниот хотел Интернационал. Објектот полека но сигурно стана најголемата руина и тоа во центарот на градот. Искршени врати и прозорци, уништени ѕидови и купишта ѓубре во внатрешноста се декорот на оваа зграда. Велешани континуирано реагираат и се жалат на лошата состојба на хотелот која сакали или не директно влие врз нивната животна средина, но најчесто со поплаки се јавуваат граѓаните кои живеат во куќите во близина на објектот. Се жалат на сметот во објектот и на миризбата за која велат дека во летните денови е неподнослива. Неретко стравуваат и да поминуваат покрај зградата,
особено во вечерните часови, кога од внатре, како што велат, излегуваат сомнителни лица. Сведочат дека во просториите внатре привремено за солништа нашта голем број бездомници и зависници од дрога. Од ваквата состојба на хотелот раце креваат и локалните власти. Велат, објектот е приватен имот и не можат да интервенираат. Пред известно време контактирале со собственикот на хотелот и му ја пренеле состојбата. Сега очекуваат тој или да го продаде објектот или да го заштити и обезбеди. Додека не се случи тоа, напуштената зграда и понатаму ќе биде мета на бездомниците и зависниците од дрога, а граѓаните ќе мораат да внимаваат кога ќе поминуваат покрај неа. Во Велес Неделава има 163 слободни работни места. 24 фирми имаат потреба од ангажирање на работници на неопределено или определено работно време за вкупно 31 работна позиција. Деновиве во градот најмногу се бараат продавачи. Вкупно 6 фирми имаат потреба од работници за ова работно место. Се бараат 60 лица. Понив следува работа за оператори на медицинска опрема. Од овој тип на работници во фабрика потребни се 40 лица. На пазарот на трудот има празни работни места за работа во кујна, како готвачи или помошници, но и за келнери. Во останатите области се бараат кадри, но бројот на вработување е лимитиран на едно или две. Според податоците кои ги објави Агенцијата за вработување, со 163 слободни работни места, Велес е рангиран на 8-та позиција во државата помеѓу 30 градови. Зголемен е бројот на дивоградби во Велес. Според податоците на Државниот завод за статистика, минатата година на територијата на општина Велес евидентирани се 12 дивоградби. Во споредба со претходната година, бројот е зголемен за 3. Во 2012 година статистика утврдила 9 бесправно изградени објекти во Велес. Гаражи се најголем бројот дивоградбите подигнати лани. Изградени се 4 вакви објекти. Во анализата на Државниот завод за статистика се запишани и трите деловни објекти кои се бесправно изградени. Три дуќани никнаа во гаражен простор кај фонтаната во нова населба. Според податоците на Државниот завод за статистика, лани во Велес бесправно се изградиле и две куќи. Веќе 3 години се реализира Законот за легализација на дивоградби. Со него, освен куќи, може да се легализираат доградби, магазини, скали. Околу 1500 бесправно изградени објекти се легализираа досега во Велес. Во 2011 стартуваше Законот за легализација. Рокот 6 месеци имаа граѓаните да достават барање за озаконување на бесправно изграден објект. Во тој период во Велес беа пријавени околу 8000 дивоградби. Најголем дел се куќи.